Вработени во Управата за јавни приходи амнестирале 37 приватни и државни фирми во текот на 2015 и 16 година од плаќање данок на добивка. Тие намерно биле иземани од списоците за присилна наплата, за што под истрага се две лица вработени во управата на високи функции, а истрагата се проширува. Лицата изработиле посебна програма со која овие 37 компании две години биле иземени од опомени за присилна наплата на штета на буџетот. Сите овие 37 фирми биле ставени во привилегирана позиција на начин што во електронскиот систем на УЈП за данок на добивка била овозможена посебна програма за забрана за печатање на опомени за долгови по основ на данок на добивка, која овозможувала подолг период, односно околу две години, 2015 и 2016 година, даночните обврзници да бидат иземени од постапки за присилно наплатување на евидентирани милионски долгови. Таа не ги откри имињата на фирмите, затоа што според Законот за даночно работење тоа се смета за даночна тајна. Вкупната сума за која е оштетен буџетот не се соопштува, а Лукаревска не кажа ниту од кои дејности се фирмите кои не плаќале данок. Станува збор за 37 фирми, сите од Скопје, меѓу кои има и приватни и државни компании. Да биде апсурдноста поголема, дел од фирмите се познати и на јавноста, дури и објавени на листата на должници на Управата за јавни приходи. На последната листа на должници на Управата за јавни приходи, покрај Македонската радиотелевизија, се најдоа и други медиуми од земјава, како и многу комунални и јавни претпријатија.